Зошто сме во Никифорово? Почеток е на ноември и според се дождовите пред да паднат првите снегови се обилни. Тогаш поточињата стануваат потоци, па дури и заличуваат на рекички. Сиве овие околу Мавровското езеро се влеваат во него. И Мавровската, и Никифорската, и Леуновската река. Тука се и оние од зафатот шарски води. Уште многу одамно, особено кога езерото почна драстично да ја губи водата, онаму кај Леуново, се предпоставуваше дека таа оди некаде кон Вруток и кон масивот Буковиќ. Предмет на нашето интересирање е токму оваа планина, или попрецизно, потегот помеѓу селата Долна и Горна Ѓоновица, каде што се наоѓа и една од најубавите пештери кај нас. А водите и пештерите се во неразделна врска, речи си секогаш. По изградениот нов заштитен бедем кај селото Леуново, езерската вода повеќе не се губи толку впечатливо, но и натаму останува загадката околу поврзаноста на карстната хидрографија на овие простори. Без никакви претензии за некакви научни истражувања и докажувања, прашањето го оставаме отворено, и тоа за сите можни варијанти. Едно е точно. Ова езеро е мошне високо, врнежите од дожд и снег обилни. Подземните водотоци пак вистинска енигма. Буковиќ е планина над Полошката котлина на север и Кичевската на југ, а помеѓу планините Бистра на запад и Добравода на исток. Таа е природно продолжение на Сува гора, од која е разделена со раседни линии. Највисокиот врв Тепе има 1528 метри, а нешто пониски се Чука, Буковиќ, Колари и Чингирли Рид. Во повисоките делови, односно целата маса на мермеризираните варовници е скарстена и нема ниту еден површински водотек. За време на поројните дождови и при наглото топење на снегот, присутна е појавата на поројни водотоци, но патем тие се губат водоловите. Само на планинските страни овие води истекуваат до непропусните карпи и се влеваат во Ѓоновичка, Подалишка и Зајаска река. Планината сигурно името си го добила по високите букови шуми во местностите Буковиќ и Корито. Веднаш над макадамскиот пат од Гостивар за Кичево е нашиот пештерски објект. Местното население ја нарекло Ѓоновичка пештера, а спелеолозите Убавица. Целокупното количество на атмосферската вода овде преку безброј пукнатини истечува подземно. Затоа високите чизми и гумените одела се неизбежен дел од облеката. Пештерскиот отвор е мошно импозантен. Сигурно е широк и висок по 5-6 метри. Уште на самиот почеток е средбата со големите камени блокови откинати од таванот. На само 50 метри пештерскиот канал се стеснува.
Napredovanje to je možno od levата страна преку големите камени блокови или од десната преку еден мощне тесен премин, кој како сака. Камерата го одбра десниот канал, кој само привидно изгледаше полесен за поминување. Vrati neko jednog da nazad. Vrati koliko da se... Ne mora da se simneš. Главниот канал продолжува повторно преку урнати карпи, а широчината му се движи од 1 до 5 метри. Неговите странични делови и таванот се уште немаат никакви украси. Од време на време ќе се појави некој слив или тавичка на подот и ништо повеќе. Единствено се повпечатлива станува влажноста во воздухот, додека нивото на водата расте. Понекаде се јавуваат и заезерени делови, па оние што немаат високи чизми, странично или со расчекор ги преминуваат. Температурата на водата, што ја измеривме на самиот почеток, изнесуваше 9 степени, а натаму ќе опадне за уште 2-3. Зошто оваа прокапница не задржа подолго време? Капките вака издлабуваат дупче во подот и водата постојано во него е во кружно движење. Кога внатре ќе се најде некое ситно камче, тоа непрестано вртејки се, ќе се претвори во тркалесто топче наречено пештерски бисер. Потоа на него ќе почне да се таложи карбонатната маса, ќе се зацврсти и ќе продолжи да расте во височина. Така за стотици и стотици години ќе се роди украсот наречен сталагмит. При пробивањето теснеците често се заменуваат со пошироки простори како малечки салички. Украсите зачестуваат, но и водата станува подлабока. Во различни периоди незиното ниво варира во зависност од врнежите или од топењето на снегот. Но најважно за оваа пештера е тоа што овде вода има постојано. Moraš da begaš levo, tu je dupka desna. Što je zapalo? За секоја сигурност, светлечките тела,
акумулаторите и камерата на некои места ќе ги возиме со чамец. Да навезам на тебе? Ще ме носиш? Ajde, čekaj, da. Možeš? Možeš da begaš? Добре, беги, руката ако може. Но може ли да и ова стејци. Nacve. Не може, не може иći. Pazi još te 5 cm. Pazi, vezi. Ovdje je problem. Po kraju. Opala. Kako? Kako? Olenka, Maja. Zapali Dragan. Što ne vidim? Drži se za stranici. Drži se za stranici tebe. Придържай. Тишина, камера или тишина. Опа! Мора се сника. Мора. Мора, баци го на рука. Седне. Нема дубина više. Kako nema dubina? Кој е Горана концертна писал? Prihvati svetlota. Ajde. Pazi, mokra ti je ruka. Зад нас останаа 150-200 метри, а до крајот има уште најмалку 2 пати по толку. Пештерските украси се изградени на таванот или на зидовите на големите ходници, зашто водотекот не дозволува да ги сретнеме, односно да се формираат на подот. Бидејќи варовникот на места е испукан, не следи појава на сосема млади форми на сталактити во вид на тенки стаклести цевчиња. По боја се бели до жолтеникави. Одделни постари облици се сраснати и изградиле столбови помеѓу таванот и страничните саливи, кои се спуштаат скалесто кон водниот ток. На места саливите личат на скаменети водопади, а присуството на повеќе бои и нијанси ги прават и поимпозантни и пораскошни. Светлосината боја обично преминува во бела, за при дното да се преточи во жолтеникава. Според начинот на формирањето и според условите на напојувањето, ваквите подземни токови може да настанат со понирање на површинскиот ток и тие пештери имаат и влез и излез. Или пак, како што е случајот овде, настануваат во варовничкото подземје од кое и се напојуваат, а имаат само еден отвор, односно излез или извор.
Sredba so prvite pešterski žiteri, ljiljacite i zadolžitelното fotografiranje. Site vidovi pešteri i propasti se naseleni s ovoj najpoznat cicač na podzemnata fauna. Poveke vidovi ljiljaci se naođat i vo krajnite delovi, na najdlabokite pešteri. Vo tekotna zimata tije se sojedinovat vojata, kade što se zadržuvat se do prole. So svoje to civkanje i somaftanje to na krivjata predizvikuvat kaj posjetitelot nekakva čudna neprijatnost. Predsvrsteni so zadnite noze na Karpata, so glavato nadolu, prekudenti obično miruvat, a so prvi od mlati izleguvat od pešteratavo potraga po hrana. To se najčesto raznih bubalki ili mušički, pa taka za nas lugeto ljiljacite se korisni životinčine. Vo takva visečka položba, ženkata go rađa svoje to mlado, koje vednaš so usnite se pripiva do majčinata grada i cicajke ostanuva bo ta položba se dodeka ne podporasne. Spored toa, vo koji delovi se naođat živite suštestva, gidelime vo 3 grupi. On je što slučajno zalutale voniv i što poskoro ke sata da izlezat na videlina. On je što najčesto vo pešterite se razmnožuvat, a drugi odel od života go pominuvat nadvor. I vo tretata grupa se on je što se ragijat ovde i umirat v ovoj ambijent, v ovoj biotop. To se odredeni grupi skakulci, rakčinja, leptiri, pajaci i drugi bubalki, crvi. Čovečkata ripka, za žal, se ušte ne je sretnata kaj nas. Na probivanje to kako da mu nema kraj. Se koja česno ubavinite što ne okružuva, no i pokraj zaštitnat obleka, mokri sme do kože. Odednaš radost. Započnemo da se sluša sve posilno i posilno čudna bučava. Vodata dođa pobrzo, što znači da kad nabližuva delot kada što vodotekot se napojuva. Iako vidno izmoreni, čekorite zabrzuva. Sega veke nikoj ne obrnuva vnimanije na vodata. Važno je da se odi i da se stasa. Nego, se nadzira pod nisko spuštenite salivi. Jedno golemo, nečujeno eho go ispolnuva prostoru. Prekrasno čuvstvo, radost, malku straf, mnogu stut i bučava što zaglušuva. Kraj. Ova vredeše da se dožive. Vo Karpata na kraju od pešterata reči si trkalezen otvor niskoj rika voda. 6-metarski od vodopad što izluduva od ubavina i gotera čoveka da se nurne pod nego je točno na 632 metra odalečenost od vlezotna pešterata. Salata od 100 metri kvadratni je v sušnost džinovski kotel, čiji tavan je prenatrpan so kristalesti škrilci. Salivi, draperiji, činiš školki nadvisnale nad tebe. Boj. Pešterata Đonovica neslučajno je narečena Ubavica. Ova je se čini najoptimalniji od vodostoj za da se dožive ambijentov vovistinska svetlina.
Враќањето се користи да се види пропуштеното. Убавини, но некако се останува подредено на силниот водопад и атмосферата во последната сала. Никој не брза да излезе прв, като што е тоа обично на крајот при вакви авантури. Само уште да ни беше сува облеката, човек да не излезе цел ден. Имал право нашиот познат влюбеник во подземниот свет, почитуваниот професор Манаковиќ, што голем дел од својот живот го посветил на истражувањата во оваа пештера и нејзината околина. Надвор речиси предстемнување. Не ви прикажавме ниту еден дел од пресоблекувањето, зашто ќе беше невкусно се да се соблече и повторно се да се облече. А за самиот крај се погрижи љубезниот Славе, кој цело време не чекал пред пештерата за потоа да не одведе до неговиот рибник, кој се напојува од пештерската вода, и таму секому да му принесе сад со топла вода, да си ги згрее премрзнатите нозе, да се напие чај или топла ракија, да се залеби и да си дојде на себе.